На самиот почеток на сезоната на зимници, ајварскиот пипер држи солидна цена. Од 20 па до 30 денари за килограм пипер, секако во зависност од квалитетот. Земјоделците се задоволни од цената. Меѓутоа, за Кочанчани благовремено да можат да бидат снабдени со пипер, потребно е истиот да биде донесен од страна на земјоделците од Струмица и Радовиш. Годинава нашиот пипер е со помал квалитет и во помали количини, сѐ поради високите температури и сушната година. Токму и затоа пиперот држи цена која ги задоволува потребите на земјоделците. Како што изјавуваат и тие, побарувачка има, бидејќи престојната зима мора нешто да се јаде. Ајварскиот пипер, како и секоја година, го има, можеби оваа година не во доволни количини и не со оној препознати квалитет од познатата сорта Кунтовска капија и Амфора. За жал, Амфора како сорта за ајвар сѐ помалку има во Кочанскиот регион, за разлика од деценија назад. И мора потребите на Кочанчани да бидат задоволени од продукцијата или производство од Струмица. Квалитетот е некаде солиден, се движи околу 25 динари. Иначе сега еко на пиперо, мислам квалитетот е добар, цените не се лоши, 25 динара до 30, има и 20, зависи од квалитетот на пиперо. Побарувачката тек почнува сега. Септембар е, мислам, месец на ајваро. Намалено е производството на моркови и црвен патлиџан, а корнишоните се на самиот почеток, па сѐ уште е премногу рано да се зборува за нив. Но сепак, цената е солидна, од 30 до 40 денари за килограм, а квалитетот е во добра состојба. Цената за која треба да одвојат од својот џеб Кочанчани за познатата зимница ќе биде малку поголема, бидејќи имаме недостаток од моркови, недостаток од црвен патлиџан, од модар патлиџан, и затоа сѐ вкупно заедно цената на зимницата ќе биде поскапа. Инаку корнишони туку што почнаа да се нудат за почеток, они се 35 до 40 денари килограм, а меѓутоа они малку покасно ќе почнат да се подготвуваат, бидејќи сега сме уште во самиот старт на септември, на првата декада од септември, со енормно високи температури, несвојствени како порано за септември, на прагот на есента сме веќе календарски, меѓутоа температурите се речиси летни, па малку ќе биде подложено ставањето на дел од зимницата, вклучувајќи ги познатите корнишони, и мислам дека сега ги има за почеток, ама рано е уште да кажам дека уште сме во првата фаза. Цените се на корнишоните 30 динара. 30 малопродажа, на големо е 25. Квалитет има добар. И покрај невообичаените цени и не така добриот квалитет, сепак и денеска на пазарот имаше солидна побарувачка на црвениот ајварски пипер. А како цените ќе се движат во текот на септември и октомври, доправа ќе се види.